денешната седница на дневен ред, меѓу другите точки, се и точките за зголемување на плата на вработените во градинките, значи на вработените воспитувачи и негователи. Оваа точка ние максимално ја поддржуваме и како советничка група ја поздравуваме. Меѓутоа, одговорноста за носење на тие одлуки е сепак на власта. Ние како советничка група денеска имаме морална одговорност да ја напуштиме работата на оваа седница, бидејќи денеска власта со нејзините познати методи за прикривање на својата неспособност за реализирање на програмата што ја вети пред изборите, премина кон нејзините стандардни методи за заплашување на опозицијата. Денеска е приведен Дејан Митевски, претседателот на Општински комитет Аеродром. Целта е многу јасна. Пораката е да се заплаши опозицијата и во Аеродром, како и претходните случаи со приведување. Ние како советничка група, во знак на поддршка, ќе ја напуштиме оваа седница, нема да учествуваме во работата на Советот. Благодарам. Дали некој бара збор? Климент Стоилов.